Редакцијскиот одбор за подготовка на монографијата на Кочани денеска ја одржа последната седница на која беа утврдени содржините по теми кои ќе бидат дел од оваа најново публицистичко остварување кое го издава Општина Кочани. Денеска имавме еден од завршните состаноци на редакцијскиот одбор на издавачкиот совет и во главном се финишира, се завршува со тоа. Веќе ја официјално закажавме и промоцијата која што ќе биде извршена на во делот на активностите околу денови на Оризот на 3 октомври. Сценариото за самата промоција е закажано, така да еве веќе се гледа крајот и очекуваме да без проблеми тој ден ја имаме во раце монографијата, една од поквалитетните за Општина Кочани. Јас како градоначелник со тимот кој што го формирав имам потполна верба и благодарение на тој тим се направи едно квалитетно дело и текстуално и поготово со фотографии, сум задоволен од тоа, а оставаме на граѓаните да проценат и на читателите понатаму да проценат дали ова е вредно дело и дали заслужува оние средства кои што се издвоени од буџетот на Општината Кочани. Промоцијата на монографијата за Кочани е закажана за 3 октомври во рамките на содржините од манифестацијата Денови на Кочанскиот Ориз и ќе се одржи во мултикултур.